Вирските празници се почесто добиваат и хуманитарна димензија. По повод празникот Пресвета Богородица беа организирани крводарителски акции на неколку локации во нашиот главен град. Како што велат од Институтот за трансфузиона медицина, хуманитарната акција се одржува по 15-ти пат. Така што е акција која се одржува сигурно 15-ти на години наназад и која што има одлични резултати со оглед дека е летен период, дека дел од Скопје ни па и останатите граѓани се делумно на годишни одмори. Очекувана бројка е некаде околу 250, затоа што и минета годишните резултати се тука некаде движат, се разбира тоа флуктуира и тоа не е број кој што секогаш можеме точно да го нели предвидиме. Бранка Букоршлиева е крводарителка. Таа вели дека од својата 15-та година редовно дава крв. Слободена сум здравствено во многу случаеви, тоа доста помага. Тука стварно има помош, поготово сега за нас пензионерите. Дали лабораторија, дали еве имав операција пред 3 години на жолчка и така. Сосем е поинаку кога имате некоја бенефиција финансиска мала, меѓутоа е некоја помош. Од Црвениот крст вела дека секоја година расте бројот на млади лица кои се крводарители. Секоја година имаме млади крводарители, многу оваа година и во досегашната бројка на над 100 крводарители кои што дојдоа, сега имаме околу 20 дарители кои што се до 20 години. Всушност кои што некој дел од нив се првократни, дел се трет пат, четврт пат, но меѓутоа доаѓаат редовно даруваат. Крводарителите со кои што разговаравме вела дека тоа не го прават за да добијат слободни денови на работа, туку дека со овој гест се чувствуваат подобро од духовен и физички аспект. Минатата година на акцијата биле собрани 214 крвни единици, а од Црвен крст центар се надеваат дека бројката годинава ќе се зголеми.